Во дневникот на регионалната телевизија од ОДВА ќе гледате. Продолжува собраниската расправа за ребалансот на буџетот. Пратеникот од ВМРО ДПМН Антонио Милошовски побара новата влада со ребалансот да одели средства за обештетување на граѓаните кои претрпеа штети од земјотресите. На 2 август премиера на филмот за Охридскиот бисер. 13 години од големиот граѓански протест во Струга против новата територијална организација. МВР со детали околу тепачката во Охрид. Ова се само делот на станите кои ги обработувавме денеска. Покрај нив, избор на вести од светот и спортот. Но најпрво започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Продолжува собраниската расправа по ребалансот на буџетот. На 2 август премиера на филмот за Охридскиот бисер. Земјотрес ја потресе Италија. Во собраниската комисија за финансирање и буџет денеска продолжи расправата по ребалансот на буџетот за 2017 година, предложен од владата. Собраниската комисија за финансирање и буџет ја продолжи расправата по ребалансот на буџетот за 2017 година, предложен од владата. Пратеникот на ВМРО ДПМН Крсто Муковски говореше за поднесениот амандман од страна на пратеничката група на ВМРО ДПМН за определување на средства од буџетот за 2017 година за санирање на штети што ги имаат претрпено граѓаните од земјотресот кој неодамна го погоди Охрид и по широкиот регион околу него. За пратениците од власта потекот со амандманот бил дополнителен психолошки стрес за граѓаните на погоденото подрачје. Вие гатате овдека, како се очекува бројката да расте? Значи, секојдневно луѓето во Охрид, Струга, Ресен и околните подрачја во Дебарца, Вевчани и така натаму, сме изложени на природна непогода. И сега тие маки, тој психолошки стрес, сето тоа што го преживуваат граѓаните, не мора сега да е предмет за некакво наводно водење грижа за оштетените, кога тоа по закон е регулирано и кога тоа надлежните служби во обштините треба да се го вршат според законските прописи. Треба да имаме на ставка резервирано средства. За тие средства, ако имаме желба да ги обештетиме граѓаните. Ако сега не издвоиме средства, јас не окривам Министерството за финансии, тие не можеле да предвидат дека ќе има земјотрес, дека ќе има штети на граѓаните. Меѓутоа, еве се случи и затоа го поставивме амандманов. Ниту е за политички поени, ниту е, не знам како ви кажам, ајде заеднички да го поднесиме ако сакате. Да го модифицираме, да од друга ставка да ги земеме средствата и да го поднесеме заеднички, ако имаме желба. Да не се пишувале поените на ВМРО и на коалицијата. Вкупните приходи во првите 6 месеци се 86,4 милиарди денари или 46% во однос на планираното, а расходите 94,6 милиарди денари. Со ребалансот се планирани 23,4 милиарди денари за капитални расходи, а поради ниската реализација во првата половина од годинава извршено е намалување кај проектите со забавена динамика. До сега се поднесени 700 амандмани, а расправата по ребалансот може да трае 10 работни денови по деловникот на собранието. Ако се има политичка волја, новата влада со ребалансот ќе оддели 2 милиони евра за обештетување на граѓаните на Охрид, Ресен и Струга, рече пратеникот од ВМРО ДПМН Антонио Милошовски. Владата со ребалансот на буџетот да обезбеди средства за обештетување на граѓаните кои претрпеа штети од земјотресите кои го погодија Охридскиот регион, побара пратеникот од ВМРО ДПМН Антонио Милошовски. Според него во градовите Охрид, Струга и Ресен, од природната непогода на вистина е настаната штета и на граѓаните треба да им се помогне. Тој посочи дека општина Охрид веќе има направен увид и проценка на штетите за да се овозможи обештетување од штетите настанати по земјотресите. Ако имаме политичка волја, ќе оделиме 2 милиони евра, ќе ги ставиме во ребалансот на буџетот и утре општините Охрид, Ресен и Струга ќе имаат можност на граѓаните кои што претрпеле таква штета,
и која што ќе може да биде докажана или верификувана преку Комисија за проценка на штетите на локално ниво, да добијат соодветно обештетување. Со тоа истакна Милошовски, ќе им се помогне на граѓаните да ја поправат штетата направена од оваа природна непогода. И сега вие тука го браните буџетот или ребалансот, или ги браните интересите на граѓаните на Охрид, кои што претрпеле штета од земјотрес. Затоа сметам дека би било добро, овој аманман не е ниту напишан, ниту препишан, ниту измислен, ниту смислен пред 6 месеци. Овој аманман е реакција на нешто што непредвидено се случило на вашите сограѓани во Охрид пред 2 недели, пред 1 месец, пред 2 месеци. Овој аманман, нагласи Милошовски, не е наменет за блокада или обструкција на буџетот, туку е реакција на реалните проблеми на граѓаните и ги засега сите без разлика дали припаѓаат на една, друга или трета политичка опција. Се враќаме на локални теми. Филмот за Охридскиот бисер ќе ја доживее својата премиера на 2 август илинден во рамки на фестивалот Охридско лето. Преку ова дело, како што вели Михајло Филев, еден од изработувачите на оригинален Охридски бисер, се заокружува еден 100-годишен циклус од историјата на Охридскиот бисер во семејствата Филеви и Талеви. На 2 август илинден премиерно ќе биде прикажан долгометражниот документарен филм за Охридскиот бисер во семејствата Филеви и Талеви. Публиката на фестивалот Охридско лето преку многобројни факти, аргументи и сведоштва, некои за првпат изнесени во јавноста, ќе има несекојдневна можност да ја дознае вистината за настанувањето, за четоците и изработката на оригиналниот Охридски бисер. Со ова дело, како што вели Михајло Филев, еден од изработувачите на Охридски бисер, се кажува на тоа што значи Охридскиот бисер за семејствата Филеви и Талеви и воопшто за културата на Република Македонија. Тука е целата историја, значи сите архиви кои укажуваат на почетоците на Охридскиот бисер, сите наши 4 генерации се застапени во филмот тука. Имаме многу историски периоди, факти кои Македонија била под сите тие системи во тоа време, значи се работи за 100 години, како што спомнавме. После премиерата во Охрид, филмот за Охридскиот бисер ќе биде прикажан и на медиумите во соседството, но и на некои од најпознатите европски и светски ТВ канали. За прво ќе имаме гости тука на самата промоција од директорот ќе го имаме на РТС и на ХРТ еден, каде што ќе имаме одма премиера веќе наесен во Хрватска и Србија, а потоа веќе одиме и на европските нашите телевизии, светските канали, така да затоа што имаме стварно плодна историја и многу атрактивни делови во тој филм, е многу интересен и за другите телевизии да го прикажат како историски дел од Македонија. Филмот е во трајање од 40 минути и е сниман на неколку атрактивни локации во Охрид, како што се црквата Свети Јован Канео, Сараиште, Билјанин извори, Охридската гимназија, старата семејна куќа на семејството Филеви, која датира од 1890 година. Во филмот играат познатите македонски актери Владо Јовановски, Лјупчо Тодоровски Упа, Охридјанецот Стрезо Стаматовски и други. Додека земјоделците чекаат абер од министерот Николовски, стигна поддршка од земјоделците од Пелагонија. Додека земјоделците од Свети Николски очекуваат абер од министерот за земјоделство по нивните барања, стигнува поддршка од земјоделците од Пелагонија. И овие земјоделци бараат од ресорното министерство, земјоделците кои обработуваат државна земја, годинава да бидат ослободени од платење на закупнина. Председателот на Сојузот на земјоделците Велјо Татаров апелира за брзо решавање на проблемите на земјоделците. Бараме концесијата као не земјоделци што имат земено државна земја под закуп, да биде годинава избишена, затоа што нема каде да се плати, со приноси и во прилагување во приватен сектор, во рископланинските и индивидуалните подача, што се движат околу 1000 килограми по литар, не може да се плати. Ни субвенција, нити пак некои други давачки. Ние се надеваме дека наскоро ќе имаме шанса да бидеме примени од премиерот на Република Македонија, господинот Зоран Заев, да го запознаеме со сите наши тешкоти што годинава се наметна. Во средата, предупредувачки протест има земјоделците од Свети Николско. Велат годината е лоша, одбај врзуваме крај со крај. Наместо помош, добиваме зголемување на трошоците. Сакаме да ги опоменеме горе Министерството за земјоделие, оти
Ние ги имамо некои наши барање дадено пред месеци нешто дена, а до сега никакво одговор да добиеме, да ти кажам. Државата итно да интервира на ветените мерки кои ги обечаа. Меѓутим, до сега тоа ништо нема ни дојдено, ни донесено, ни чуено, ништо, дури и нашиот слуг не се слуша. Со 50.000 заработка, ја да давам 5.000 месечно. 1.000 евра само од мене за книговодство. Тоа испаѓа негде у проценти, околу 13% од мојот чисто нето приход за книговодител. Свети-Николските земјоделци се децидни. Доколку нема слух за нивните проблеми од владата и од ресорното министерство, тие со својата механизација ке ги блокираат македонските патишта. На денешен ден се навршуваат 13 години од големиот граѓански протест во Струга против новата територијална организација. Пред 13 години, на 22 јули, пред седиштето на политичките партии во Струга се случуваше вистинско безредие. Околу 2000 стружани таа ноќ со молотови коктели се обидоа да ја запалат зградата на Обштинскиот комитет на СДСМ во Струга, испровоцирани од присуството на тогашниот министер за одбрана Владо Бучковски, кој во Струга дојде за да ги смири граѓаните поради предлогот за територијална организација. Нередите во Струга тогаш завршија со 30 повредени цивили и полицајци, запалени контейнери и превртени автомобили. Тогашниот министер за одбрана Бучковски, полицијата успеа да го излече со хеликоптер по 7-часовно заробеништво во партиските простори. Против 10 лица учесници во настаните се водеше и судски спор. Инаку со територијалната поделба во 2004 година на Струга и се додадоа Велешта, Делогождила, Буништа и Луково. Со овие промени, албанците во Кичево и Струга станаа доминантна етничка заедница. Тогашната опозиција организираше и референдум против новите општински граници, но истиот не беше успешен. Мнозинството граѓани гласаа против измените, но не беше постигнан неопходниот процент на излезност од 51%. Тогашната владеачка гарнитура, предводена од СДСМ, го отфрли референдумот со кампањата «Некои прашања не заслужуваат одговор». Полицијата денес ги објави деталите околу вчерашната тепачка на плажата Немо во Охрид. На 21.07.2017 година, околу 10 часот и 30 минути, во Охрид на плажата Немо настанала расправија и тепачка помеѓу 57-годишниот ДГ од Охрид, кој стопанисувал со тобоган и шанк на плажата, и 33-годишниот ИК од село Прелюбиште Тетово, вработен на шанк со кој стопанисува 52-годишниот АБ од Охрид. Потоа во 11 часот и 45 минути ИК заедно со АБ и 39-годишниот КЈ од село Студеничан и Скопје дошле на локацијата со која стопанисува ДГ, на која биле присутни и АМ од село Велгошти Охрид, 25-годишниот ЗЈ и 26-годишниот ДН и двајцата од Охрид, и истите физички ги нападнале, при што КЈ употребил нож, а АБ дрвена летва. Од нападот АБ се здобил со расекотина во пределот на градите, ЗЈ со расекотини на главата и левата подколеница, а ДГ со расекотина на левата рака. Повреди им се констатирани во Обштата болница Охрид, каде им била укажана медицинска помош. За настанот е запознат јавен обвинител, а сите горе наведени лица се повикани во полициската станица Охрид. По целосно расчистување и документирање на настанот, против сторителите ќе бидат поднесени соодветни пријави. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Времето денес во Охрид е сончево и топло со мала до умерена локална облачност. Максималната температура до 32 степени, а УВ индексот има многу висока вредност 9. И за утре синоптичарите најавуваат слично време со температура до 33 степени. Според последните мерења на Управата за хидрометеоролошки работи, температурата на водата во Охридското езеро е 21,5 степени, а нивото на водата е 22 сантиметри над дозволениот минимум.
До вторник нашето подрачје ќе биде под влијание на многу топла воздушна маса. Дневната температура ќе биде во благ пораст и во голем дел од земјава ќе надминува 35 степени, а на југоистокот ќе достигне до 40 степени. УВ индексот ќе има многу висока вредност 9. Утре и во понеделник не е исклучена ретка појава на краткотраен дожд со грмежи пред се во планинските подрачја. Од вторник се очекува промена на временската состојба, кога во попладневните часови ќе биде нестабилно со локален пороен дожд, грмежи и засилен ветер, особено во северните делови. Дневната температура, почнувајќи од запад, ќе биде во опаѓање, кое ќе продолжи и во наредните два дена. Почитувани, на регионалната телевизија од вас следевте Дневник. Ви благодариме за вниманието. Пријатно.